имаме наши сознания дека Сорос во НВО секторот веќе има пуштено пари на многу невладени сдруженија кои имаат за една цел. Имаат цел со тие пари да предизвикуваат најразлични петиции, референдуми и не знам што, со кој таа цел ќе ја остварат преку да, и сакат да покажат со тоа дека единствена цел со овој, со овие петиции и референдуми имаат за цел да ги избркат сите нови инвестиции кои се дојдени во Република Македонија. Народот, кога виде дека лидерите не можат да го најдат соодветното решение, ги презема работите во своји раце и се роди иницијативата за заедничка Македонија, кој на многу културен и цивилизиран начин направи едно спотување на грганите. Увидовме дека во Македонија има многу лојални граѓани, но има за жал и предавници. И тоа предавник од типот на Зоран Заев,